Владко Илиевски, нашиот македонски кошаркарски бисер, кој што верувам дека се слушаме и очекувам да си направиме еден прекрасен разговор. Ало, добро утро, добар ден, дали се слушаме со Владо? Се слушаме, добар ден на сите македонци и македонки. И сега, кога вака зборувам и кога вака се подсетувам на успехот кој што верувам дека се уште се памети, затоа што навистина беше успех, навистина сите се чувствувавме горди, затоа што македонската кошаркарска репрезентација не само што ги изненади сите, туку успеа да се пласира во полуфиналето и потоа во играта за бронзениот медал. Владо, твое гледиште вака после 10 години. Верувам дека те изненади нашиот повик што те побаравме малку да помуабетиме, да поразговараме за овие среќни, незаборавни моменти за нашата македонска кошарка. Па сигурно дека сум малку изненаден, но во исто време горд што еве, Македонија се сеќава на тие убави моменти, моменти кои што го сплотија целиот македонски народ. Направивме еден огромен успех, кој што се надевам дека предизвика многу идни генерации да пробаат да го изедначат или да го подобрат. Така да, јас сум стварно среќен што тоа го доживеав, среќен што бев дел од таа репрезентација. Стварно, тоа пријателство што го имаме, мислам дека ќе трае доживотно и стварно сме некако посебно поврзани измеѓу себе. Јас на почетокот, бидејќи се навраќаме заедно на големиот успех на македонската кошарка и тие одлични настапи во Литванија, за почеток би те прашал за патот на македонската кошаркарска репрезентација до ова европско првенство во Литванија. Тешко ли беше да се обезбедат основните средства и екипата соодветно да се подготви за настап на тоа европско првенство? Па сигурно дека ние како држава секако не се издвојуваме по тие некои финансиски буџети кои што нашите спортски федерации ги имаат. Морам да напоменам дека од друга страна па имаме големо срце. И тоа големо срце не врзува за нашата држава и едноставно даваме се од себе, за да постигнеме што подобар резултат. Голема благодарност оди кон тоа раководство кое што тогаш ја водеше Кошаркарската федерација. Беа тешки времења, сигурно, да се соберат финансиски средства. Сега и јас како функционер во еден клуб, не во федерација, знам колку тоа тешко оди. И мислам дека и тие како раководство се го имаат голем удел во целиот наш успех. Од другата страна па мислам дека им се заблагодаривме на тој начин против Европа. И тоа е секако не е мала работа. Вака кога сега зборуваме за овој успех, како се чувствуваш кога го изговори тоа Леле Луѓе што направивме? Како сега гледаш на таа легендарна изјава? Затоа што таа изјава се дава еднаш и тоа повеќе не се повторува. Значи, кошот се дава еднаш, се совладува Литванија на домашен паркет, се креваат рацете највисоко, се оди кон својата публика, се радува со својата публика, а поголемиот дел од салата останува вознемирен, зачуден од она што ги снајде. Како ти се чувствува сега,
А како се чувствуваше тогаш? Е, да направиме една мала компарација. Па сигурно тогаш тие емоции се ретко повторливи. Значи 15.000 публика, кои што 95% навиваат за својата домашна репрезентација. Ги победуваш на нивни терен. Литванија е една светска кошаркарска велесила. И секако дека чувствата се стварно неповторливи, уникатни. Во тие моменти еуфорични. Едноставно таа изјава некако во тие моменти можеби најсликовито го покажува успехот кој што го направивме нели во тој момент. Во исто време знам дека додадов и ја додадов и реченицата радувај се Македонио, која што само беше да кажеме еден додатен дел во смисол дека овој резултат е за сите македонци и македонки, дека сите треба да бидеме значи среќни, весели, горди. И мислам дека реакцијата во Македонија тоа и го покажа, бидејќи знам дека по утакмицата скоро од секоја куќа, стан, како рој на пчели се слеале луѓето на улица. Дали славеле до доцна во ноќта? Дали бевте свесни вие и самите репрезентативци, твоите колеги, за тоа кукав е интересот за настапот на македонската репрезентација на овој европски шампионат? Дали бевте свесни дека, еве рековте пред малку, сите излегле да слават? Дали предходно бевте свесни за тој голем интерес на македонската нација за вашите настапи? Па до некаде да, но сигурно додека не стигнавме назад од Литванија, уствари ја видовме целата големина на нашиот успех. Можеби во Литванија очекувавме дека многу македонци не навиваат за нас, не пратат. Но кога се вративме од Литванија, едноставно бевме во шок, бидејќи сфативме дека цела Македонија уствари и старо и младо навивало за нас, едноставно не прателе за секоја утакмица, се смееле, плачеле, како да кажам, значи секакви емоции поминале низ тие 15-ти на дена колку што траеше тоа европско првенство. Колку пати Владо Илиевски има прегледано снимката од тие блескави моменти? Па не можам бројка да кажам конкретна, но дефинитивно многу пати или некој ќе ми прати некое видео тие моменти, или нели случајно ќе налетам на некој инсерти од тие утакмици. Многу ме интересира мене лично што си помислуваше во тие моменти кога пристигнуваше топката на кај тебе. Кога навистина шутираш, дали во себе си рече сега или никогаш, или погодувам, или па, тоа е тоа. Така некако. Значи кога дојдеше топката на кај мене, ја некако 99% бев сигурен дека тоа е тоа. Дека оваа тројка ќе влезе внатре и дека поминува. Посто дека ние ќе победиме со таа тројка, но дефинитивно... Дали поминуваат некои спортски морници кога ќе постигнеш кош, кој што е многу важен, не само за тебе лично, за твојата кариера, за сите околу тебе и за цела таа публика која што ве бодреше? Ме интересира многу како го доживеат тие, да речеме, 10 секунди од како го постигна погодокот. Сигурно. Тоа се моменти, морам да признаам, кои само професионален спортист може да ги доживее. Спортист
врвен спортист кој што нели ние како репрезентација значи стигнахме до тоа некое до тој некој врвен пласман во тоа пол четвртфинале и едноставно значи тие емоции, тие тоа чувство е многу многу значително по некако појако по едноставно не може да се доживее на некоја нормална утакмица. Нормално во типот на обично нели државно првенство или некој куп. Се извинувам. Така да да, тоа е како некоја врста еуфорија, како некоја врста дрога. Се извинувам. Добро, и ова се моменти кога се навраќаме на тој успех на македонската кошарка. Кажи ми, што ти остави впечаток од сите тие настапи во Литванија на тоа европско првенство? Кои спомени ги носиш со себе, кои спомени ги споделуваш, кои спомени, за кои спомени раскажуваш досега кога ќе погледнеш каква е сега ситуацијата со македонската кошарка, што ти оставило најмногу впечаток од тие настапи? Па, мислам дека тоа некое братство измеѓу нас, но тоа некое пријателство. Значи растевме како генерација 10 години. И тоа мислам дека многу тешко се повторува. Така да јас би сакал во сите спортови во Македонија да се појави една таква генерација која што стварно буквално беше толку многу поврзана, толку многу си верувавме едни на други, не само играчите, туку и стручниот штаб, луѓето околу нас, раководството. Значи таа некоја поврзаност, значи тоа се некои мали големи работи, мали, но големи работи кои што детали, кои што не донесоа до оваков резултат. Значи ништо не е случајно, ништо не е, не се собравме ние пред Литванија и едноставно тука како да кажеме кликна измеѓу нас и ние направивме таков резултат. Не. Тоа се сепак така, 10-15 години од тие млади категории, значи таа генерација растеше заедно. И секако не може да го заборавам Боме Келеп, кој што беше некако последен дел од тој мозаик на таа кошаркарска репрезентација, кој што ни даде некоја, како да кажам, екстра, кој што ни даде екстра квалитет, и едноставно ние бевме на ниво на кошаркарски велесили од типот на Литванија, Шпанија, Франција, Русија и така натаму. Игравте со Шпанија, игравте со Русија, ајде ќе кажеме дека Шпанците беа фаворити против нашата селекција, но можеше ли до позитивен резултат за бронзениот медал? Па сигурно дека можеше. Тука стварно не сме да се заборави дека ние од четвртфиналето игравме без Тодор Гечевски, кој што за нас беше подеднакво важен член како и Боме Келеп на некој начин. Значи сите ние едноставно стварно бевме како една целина и секој дел кој што нели недостасуваше, а особено Тоше Гечевски во тие четвртфинале, полуфинале и подоцна за медал, утакмицата за медал, беше голем хендикеп за нас. Така да парно голема штета, бевме многу разочарани, но се надевам дека некоја друга генерација ќе не престигне и ќе го освои толку посакуваниот медал во некој тимски спорт во Македонија. Значи ли тоа дека гледате повторување на овој историски успех на македонската кошарка во блиска иднина? Па јас сум по природа оптимист, голем оптимист. Но во исто време и реален за некои работи. И можам да кажам дека блиска иднина се зависи
колку е таа блиска иднина, но мислам дека ќе ни треба малку време да се створи пак една таква генерација. Според вас, колку е потребно да се направи тоа соединение кошаркарско, таа доверба, само доверба меѓу играчите, таа хемија да има? Вие долго време настапувавте за нашата селекција, се повлековте и од репрезентацијата, но секако вашето искуство во настапите за националниот состав, сега, после толку време, што мислите, можат ли овие сегашни генерации на македонски кошаркари да го достигнат тоа ниво ваше, па потоа да размислуваат за успеси? Сигурно дека, како што кажав, треба да се биде оптимист. Јас верувам во таа млада генерација на македонски кошаркари. Од секогаш сме имале деца кои што покажувале талент, покажувале смисла за играње кошарка на врвно ниво. Но, како што кажав предходно, дефинитивно ќе им треба време, ќе им треба многу голема работа, труд, амбиција, фокусираност и едноставно ќе треба да кажеме да учат од постарите. Сега дали тоа ќе бидам јас? Значи тоа треба да значи дека едно 1000 или 2000 пати треба да ги прегледуваат снимките од Европскиот кошаркарски шампионат. Тоа колку да видат како изгледа тоа. Така, тоа не значи дека треба да научат да играат исто како мене, како, не знам, Перо Антич, Тоше Гечевски, Боме Келеп. Тоа значи дека си толку заљубени во кошарката, што автоматски им дава предност пред некои други деца во други држави, кои што може би не се толку, како да кажам, амбициозни, фокусирани, и ја гледаат кошарката како некоја своја иднина. Значи, дефинитивно, љубовта према кошарката мора да биде голема, за да дојдеш до некој врвен резултат. И не само љубовта, и, значи, работата е таа која што, секојдневната макотрпна работа, која што те носи кон тие, да кажеме, спортски височини и спортски врвни резултати. Дали пак тоа значи дека Владо Илиевски сето тоа искуство што го имаше во националниот дрес, сега го преточува во друга земја? Рековте, спомнавте на почетокот дека работите во друг клуб. Дали тренирате некои млади генерации кои што доправа треба да ја покажат силата, или само делувате како асистент во некој клуб? Не, моментално делувам како председател на кошаркарскиот клуб Илирија, веќе трета година. Супер. И во оваа година успеавме од втора лига да се вратиме во прволигашка конкуренција. Така да нашата екипа е составена од млади деца, значи, кои што се на возраст 18, 19, 20 години, на кои што им даваме прилика да играат повеќе минути, значи, на теренот, да може да се едноставно да се спремат за, да кажеме, за тие некои подобри клубови од нас во моментот, нели, во Словенија. Значи, таму кај во тие подобри клубови, кај што не може да имаат голема минутажа, нашата стратегија на клубот е баш на тие млади деца да им се даде прилика и да го покажат својот талент, и во иднина да преку тие подобри, поголеми клубови, не само во Словенија, туку и во другите, нели, земји надвор од Словенија, да направат некоја врвна кариера. Ако ве прашам која е подобра школа, школата во Скопје за кошаркари или школата во Струмица, што би одговориле? И гледам вашата насмевка и веднаш ми јасно дека ќе речете Струмица два пати, па Скопје еднаш.
Не, мислам дека секој град во Македонија некако има своја некоја кошаркарска традиција која што ја нели некои години ја негуваат на повисоко ниво, некои години нели малку послабо делуваат. Но дефинитивно кошарката во Македонија е спорт кој што има традиција, кој што дало многу врвни тренери, врвни играчи. И без разлика што сум јас овде во Словенија во моментот и работам значи во словенечки клуб, секогаш сум на располагање. Дали би се вратиле во нашата земја да помогнете и да... Еве, доколку би се вратиле, каде би го истуриле своето искуство, во кој клуб, во која школа? Јас веќе повеќе години помагам во Струмица и со своето искуство и со во поврзаност со тамошниот второлигаш моментално, Струмица. Така да и без да ме прашате тоа, сигурно дека би дошле во Прилеп и би направиле некој клуб во Прилеп и конечно и Прилеп да има кошарка. Да, и Прилеп е исто средина кај што нели. Дефинитивно мислам дека заслужува кошаркарска средина. Така да, кошаркарски клуб и да биде, да се овозможи на сите тие деца кои што сакат да играат кошарка да може да, нели, да направат некоја кошаркарска кариера во иднина. Еднаш се кандидиравте и за претседател на Кошаркарската федерација на Македонија. Како може да и се помогне на македонската кошарка? Па сигурно дека и тука и во тој дел надворот кошаркарскиот терен треба многу работа, многу труд. Јас пробав пред 3 години, значи да помогнам, значи на тоа некое национално ниво. Сега е мојот соиграч Перо Антич, мој голем пријател, на кој што исто секогаш сум на располагање, устојам. Мислам дека се извинувам. Мислам дека он дава се од себе да ја врати кошарката таму кај што беше. И секако дека тоа не е лесна работа. Јас исто не сум разочаран што ја не дојдов на тоа место. Значи, така требало да биде. Едноставно, животот оди понатаму. Секогаш сум, како што кажав, секогаш сум тука за секој клуб во Македонија, за секој кошаркарски работник во Македонија, за секое дете кое што тренира кошарка, на било кој начин, ако се допре до мене, ќе пробам некако да помогам. Така да и во овој случај, значи, немам никаква горчина во мене во однос на тоа што не станав председател на Кошаркарската федерација. Уште повеќе, на располагање сум, како што кажав, секогаш за доброто на македонската кошарка. Затоа што мора да бидеме, како да кажем, реални да кажеме дека кошарката Македонија нам како играчи, како личности многу ни даде и тоа е еден начин како да ја вратиме назад. Супер. Владко, ти благодарам за твоето одвоено време, за твоето гостување во нашата програма. Ние се подсетуваме на ваков начин на големиот историски успех и се надеваме дека македонската кошарка во блиска иднина ќе има блескави резултати како и вашата генерација. За крај само уште една порака до сите оние кои што сакаат да влезат во овој спорт, да ги осознаат тајните на кошарката, што би им препорачал нашиот македонски кошаркарски бисер сега? Па сигурно дека ако, нели, ја засакаат кошарката, за да стигнат до, да кажеме, до некој ниво кој што ќе им овозможи да достигнуваат добри резултати и да бидат исполнети од кошарката,
мора значи целосно да се посветат на таа иста кошарка. И секако да не го заборават и школото. Значи, школото е на прво место, кој секојаш било и секојаш на секој млад човек му кажувам дека, младо дете, му кажувам дека школото мора да биде секојаш на прво место. Затоа што таа некоја, како да кажам, човечка интелигенција е многу битна за исто и за спортот како што е кошарката, односно за секој спорт. Така да тие две работи во тие, да кажеме, тиренџерски години мора да одат една со друга. И секако посветеността мора да биде голема и ке двете работи. Но таа љубов на крајот до кошарката ќе излезе на површина и тие што ќе се стварно амбициозни и стварно што ќе истраат до крај, ќе имаат и некоја кошаркарска кариера. Сигурно. Секако, и во иднина би биле новиот Владо Илиевски, Боме Келеп, Тодор Гечевски, Перелантич и сите останати. Уште еднаш ти благодарам за разговорот и верувам дека и понатаму Владо Илиевски ќе биде со и за македонската кошарка и покрај тоа што сте во словенечкиот клуб, таму ви посакувам успех и секако онаму каде што сте, давајте ги вашите услуги, онака како што знаете и умеете со вашето искуство. Благодарам уште еднаш за разговорот и успех на професионален план за вас. Ми благодарам. Цел голем поздрав до Прилепчани и до цела Македонија. Благодарим уште еднаш. Ние продолжуваме со нашата програма. Тоа беше разговорот со Владо Илиевски и за успехот на македонската кошарка. Поздрав до нашиот Владо и му посакуваме успех во словенечкиот клуб, а ние продолжуваме се разбира со музика.